Шест фирми од источниот регион се меѓу најуспешните 50 во државата, според остварените финансиски резултати, односно профитот. Сите заедно лани оствариле добивка од рекордни речиси 65 милиони евра. Ова е најголем профит досега што фирми од регионот го оствариле за само една година, што го потврдува и нивното работење. Листата на најуспешните и годинава ја предводи рудникот Саса од Македонска Каменица, кој покажал профит од цели 42 милиони 307 илјади евра. Овој профит Саса го направила остварувајќи вкупен приход од безмалку 104 милиони евра, а при тоа профитната маржа е над 40 на сто. Втора најуспешна фирма во нашиот регион е Амфенол Технолоџи, работи во Кочани и произведува електронски компоненти. Лани во градот на оризот, Амфенол имал приход од околу 60 милиони евра. Нивниот профит за една година е над 5 милиони евра. Но за разлика од Саса, нивната профитна маржа е неполни 9 на сто. Штипска актива, која се занимава со градежништво и понатаму гради добри резултати, остварувајќи приход од 28 милиони евра и 4,3 милиони евра профит преку 15,5 на сто маржа за една година. Ова актива ја вбројува меѓу најдобрите и најстабилни фирми кои има тренд на постојан развој. Рудникот Булмак од Пробиштип финансиски изгледа одлично, зашто по она што се случуваше со индийците, ова е вистински препород. Бугарската Булмак 2016 знаеше како да инвестира и погоди. Бугарите од Пробиштип годинава дома ќе си однесат 4,3 милиони оданочени евра, стекнати низ неполни 20 милиони евра приход и со многу солидна маржа од 22 на сто. Петото место во регионот го има Табмак од Пробиштип со безмалку 4 милиони евра профит, 70 милиони евра приходи и скромна маржа од 5,5 на сто. Последна од најуспешните шест фирми во источниот регион и меѓу 50-те најуспешни во државата е јавното претпријатие Хидросистем Злетовица. Профитот овде е 3 милиони евра, но остварен е од само 7 милиони евра приход. На овој начин, претпријатието кое тргува со вода постигнало маржа од цели 42 на сто. Од овој преглед излегува дека во моментов најуспешно стопанство во регионот има Пробиштип. Оттаму се трите од шесте најдобри фирми во регионот и три меѓу најуспешните во државата. Овие три фирми, Булмак, Мактаб и ЈП Хидросистеми, заедно оствариле 11 милиони профит за само една година.